매한지 매니 Има нормално дека ме пукна. Има ова, ме... немат. Чекај, маќе, чекај, отиче ова има, ме потече. Чекај, ајде, срце. Кажи ме, повели, ме повели, повели. Мени. Шо мени, мени, имат или немат? Имат мени. Ако имат, дај да видиме што имат. Аби јас сум мени, јас сум и мени и тебе море. Шо мени, шо ти треба да кажи? Немам чаша, немам пијалок, немам јадачка, немам пијачка. Свеки, јас имам, Абе, што се секираш, море, седи, не, без нервози, опушти се, слушај си музиче, бе, малу, опушти се, нерви. Зошто нервози за тоа, бе? Абе, женска не може мог тебе да фата, меанджи, меанджи. Седна песна и... Седи, уживе, опушти се, види се какво момент.